Pevajte muziko na dušite na 10. avgust 1913. godina Makedonija je rasparčena vo Bukureš. Алчните балкански држави си мислеа дека ќе замре нашиот двор, дека ќе секне нашата песна, дека ќе се искине нашето оро, дека ќе замрат нашите души, дека нашите мајки ќе престанат да раѓаат горди и храбри синови и дека со тоа ќе заврши нашата древна историја. Но еве, фала му на Бога, до ден денешен, сето тоа ечи, трешки, клокоти, врие, се буртува во нас и со голо око сега може да се види македонската постојбина, дури од Ерусалим, Света Гора, Киев и Нјорк. Трештете тапани на срцата, разлевај се музико на душите, Македонија е меѓа на Европа. Трештете тапани на срцата, разлевај се музико на душите, Македонија е црква на светот. Еден ден ќе се исполни словото Господово и многу први ќе бидат последни и многу последни ќе бидат први. Трештете тапани на срцата, разлевај се музико на душите. Трештете тапани на срцата, разлевај се музико на душите. Трештете тапани на срцата, разлевај се музико на душите. Трештете тапани на срцата, разлевај се музико на душите. Трештете тапани на срцата, разлевајте музико на душите. Трештете тапани на срцата, разлевајте музико на душите. Благословено царство, Отца и Сина и Святаго Духа. Од себе крадевме, светот го градевме. Дори ни најблиската околина не го удостојува со должната благодарност, тоа наше ретко човеколюбие и гостолюбие. Иако ни бил зборот единствено трло, по зборот со камења ни фрлаат. Иако ни била песната единствена војна, од книгите ни ја бришат. Иако ни била црквата единствена куќа, темелите и ги подкопуваат. Затоа ве молам, размислувајте за Македонија, не според она со која ве заразиле, туку според она со која ве лекувале, зашто Македонија не е повеќе остаток од светот, туку е дел од светот, во кој свети Климент Охридски е почеток на сите идни настани, во кој крвта од Свата и Линдена е голема трансфузија, но и огромна опомена за сите идни постапки, во кој ослободениот дел на Македонија заедно со другите поробени делови и со целиот македонски народ на земјината топка е вечен пламен и вечен устрем кон борбата за човечки права и слободи. Обесправените делови на Македонија памте независност и целосно обединување на татковината. Запамтете добро, ако на минатото не му обезбедиме иднина, ако на иднината не ја обезбедиме минато, и ако се откажеме од борбата за човечки права и слободи во обесправените и поробени делови на Македонија, ќе значи дека напразно сме живеале, дека сме поминувале ни животот како стадо овци, како трговци, како джамбази, само за својот личен интерес, дека сме гледале само како да ги наполниме стомаците, а нашите обесправени браќа се ми ги оставиле на милост и немилост, да ги гризат, да ги глодат и да ги ништат алчните балкански асимилатори. Тие алчни балкански асимилатори си го загубија образот. Тие го погазија дури и светото писмо, во кое јасно е речено.